До крајот на мај граѓаните на своите сметки ќе добијат поврат на средствата од данокот на додадена вредност за сметките од производите што ги купиле во првите три месеци од оваа година. Од Управата за јавни приходи информираат дека нема никакво доцнење во исплатата на паричните средства од Мој ДДВ за првото тримесечие од 2021 година, односно за јануари-март 2021 година. Од достапните податоци на Управата, во последното тримесечие од 2020 година биле скенирани над 67,2 милиони фискални сметки. Со тоа на граѓаните им биле вратени околу 382 милиони денари или околу 6,1 милиони евра. Согласно со член 8 од Законот за враќање на дел од ДДВ кај физичките лица, враќањето на данокот се врши на трансакциската сметка на физичкото лице по службена должност од УJП во рок од 60 дена по истекот на календарското тримесечие во кое е издадена фискалната сметка. Исплатата на паричните средства од Мој ДДВ започнува по обработката на податоците на почетокот на месецот или во текот на месецот, но секако завршува во рокот определен со законот, посочуваат од Управата. На почетокот од февруари, УJП ја започна исплатата на паричните средства од Мој ДДВ за последното тримесечие од 2020 година, а на граѓаните кои скенирале фискални сметки преку апликацијата Мој ДДВ во октомври, ноември и декември 2020 година, им се исплаќаше дел од данокот искажан во фискалните сметки. Проектот Мој ДДВ, што Управата за јавни приходи го започна на 1 јули 2019 година, успешно се реализира и успешно ги остварува двете главни цели: враќање назад пари кај граѓаните и сузбивање на сивата економија, велат од оваа институција. Како една од првите оперативни мерки предвидени во четвртиот пакет антикризни мерки, македонските граѓани лани во октомври првпат добија викенд без ДДВ. За таа цел беа направени и законски измени кои беа изгласани во парламентот.